Почитувани, денес во оваа индустриска зона, која со партиците на Коќо Анџушев, Горан Сугарески и Зоран Заев ја нарекуваа Зелена ливада, почнува да работи новата германска инвестиција Акомпласт. И без никаков срам, како и во Струмица и Струга, Коќо Анџушев оди да ги отвора инвестициите што ВМРО-ДПМНЕ ги донесе во Македонија. И наместо да ги видиме Самка Ибраимовски, Зоран Шапуриќ и Рамиз Мерко со нов инвеститор овде, ние ќе присуствуваме на парадата на тие што за 110 дена ја задолжија Република Македонија со нови 410 милиони евра. Тие што избркаа три инвеститори за 110 дена од Република Македонија, тие што ќе ги крстат субвенциите, пензиите и платите. Добро е Коќо Анџушев заедно со Сугарески да отидат во Еврокомпозит и да им ги исплатат ветените плати, а не да им се закануваат на синдикалците да не штрекуваат. Ништо од тие ветени плати. Им посакуваме успех во работата на Акомпласт, брз напредок во градбата на ВИК и многу нови работни места во оваа индустриска зона, дело на ВМРО-ДПМНЕ.